дојдовме конечно до делот. Верувам многу мина би се сложиле со мене, најважниот за секоја невеста, особено фризура која што нестрпливо чекам да ја слушнам инспирацијата. Што е тоа што оваа фризура ја поврзува со спортската тема? Ова, во моментов што го работам, сепак се работи за една млада невеста, која што и такако се бави со спорт. И незината желба беше, во секој случај, значи да биде незината коса лесно, лабаво направена, значи со многу природен изглед. Но сепак самата ми кажа дека има желба и инспирација да понесе фризура која што веќе се почесто, значи ги гледаме на спортските игри, на олимписките игри, каде што ете инспирацијата е, бидејќи она има малку, значи повеќе локни природна коса од африканските, значи спортистки. Односно ова е по стилот на афро фризурите. Со нормално малце под голема толшина, но сепак со еден убав волумен, лесна, значи за како фризура за носење, а сепак да е модерна и нормално нагласена, сепак малце посвечена. Така. Што е со шминката? И таа е едноставна, дали тоа значи дека спортистките се повеќе сакаат едноставни работи, дури и кога станува збор за шминката и фризурата на свадбата? Идеално, беспрекорно, сосема, малку, назначено, многу малку, во секој случај имаат секој пат убав тем. Тоа да сме, не сам сигурни сме по тоа. Значи, сосема, дискретно, очите, устните, исто така, само со еден дискретен сјај. И сосема доволно, значи за еден тип на спортистки кој така, што и ете. Фризурата дава доста голем акцент на целот изглед на невестата, така да пишок шминка, фризура и темен кармен, мислам дека дефинитивно не би биле соодветни, така да ова е еден навистина убава комбинација на фризура и шминка. Имаме декорација да се знае дека е невеста нешто било. Тоа е дефинитивно, да, мислам единственото нешто што ми се посака да бидат лифчиња кои што ете малку подсеќаат на оние девојки кои што кога се отвараат олимписките игри нели го носат оној венец од маслинови гранчиња, каде кој што и завршува со едни вакви лифчиња и единствено што значи ставивме тоа е по малку светки. Така наречени, значи сепак да даде малце еден тон, еден сјај. Значи, ништо не е случајно, се е врзано со спортската тема, така. Дефинитивно. Чисто познати личности може да се пофалат дека токму ти ја неговаш косата, па би сакала да знам, сигурно дел од нив се и спортисти. Какви фризури најчесто бирале, не само за венчавките, него и кога треба да присутствуваат како гости на некоја венчавка? Па бидејќи, мислам, во моментов на нашиот пазар, на нашиот простор, постојат производи кои што се беспрекорни за секојдневна нега на косата, значи веќе помина тој период да исклучиво бара да имаат кратка коса и дека тоа не е, значи мора да биде коса спремна, кожа на главата секојдневна, значи и по два пати по некој пат од некои одредени спортови што се бават. Значи да мора да биде лесна за одржување. Многу од нив веќе без никаков проблем, значи си носат и долга коса и интересни, значи фризури, но на сето тоа у суштина нас не допринесува тоа што имаме на пазарот препарати за нега на косата, каде што не може, значи да им смета за квалитетот или пак да им одзима премногу време. Така. По карактер се едноставни најчесто сакат поедноставни фризури. Па пројде тоа време, не. Мислам во моментов може и такако да се види дека се едни од промоторите, значи за нов тип на нов стил, нова мода, нови фризури не се воопшто баш така како некога што било, значи реп, плетенка, собрана. Најчесто ги гледаме кратка така, фризура, не. Не е така и на венчавката, значи како и секоја значи, друга девојка се дефинитивно има побарување, значи ако се веќе кратки, то се веќе малце екстравагантни, значи шишања.
така да дури карактер покажуваме, значи со тој стил, значи на шишање. А од друга страна пак долгите коси кои што ги има, значи многу од нив и покрај подлогата, значи што се прави, покрај тоа што значи може да има двојна фризура, права и виткана. Значи во зависност тоа колку она време има. А не далеку од тоа дека веќе не се фарба. Тоа обично знаете како беше, та се бави со спорт или тој и тоа фарбањето некако има време. Дефинитивно, мислам, се едни од тие кои што ја потикнуваат дури модата, дека е сосема нормално, значи, да видиме да бидат и шатирани, да бидат по две три нијанси. Така, како секоја друга девојка да се грижа за својот изглед и да не дозвола да изгледа само таа варијанта, тренерки, врзана коса, плетенка. Не, тоа не. Так. Тоа веќе помина. Одлично, тоа е добро. Да. Јас заокружувам шминка и фризура со одбрани, наредни ми се ноктите, ти благодарам тебе, благодарам и на младата невеста. Прекрасен предлог и се гледаме наредната недела. Чао, чао.